Сите ние имаме приказни. Некои се емотивни, некои се тажни, други се инспиративни. Но она што е важно е дека секоја од нив носи поука, односно знаење, кое што може да ни помогне во поглед на создавање подобро општество за сите нас. Токму и затоа вашите приказни ќе бидат наш новинарски предизвик кој што ќе го третираме во секоја од изданијата на приказна. Добро дојдовте во приказна. Минатата 2020 година беше година која што дефинитивно ја одбележа пандемијата со COVID. Таа го измени нормалниот тек на функционирање во сите сфери. Вакцинацијата научниците сметаат дека ќе биде светлина на крајот од тунелот. Дали ќе биде тоа така? Односно, каква е поточно стратегијата на земјите во поглед на процесот на вакцинацијата? Дали таа ќе биде задолжителна или не? Како се чувствуваат оние кои што ја примиле вакцината? Дознајте од истражувањето кое што ви го приготвивме. Во 1956 година, со цел да ја врати довербата кај јавноста во врска со вакцините против детска парализа, САД ја искористи популярноста на кралот на рок-н-ролот Елвис Присли, кој беше вакциниран јавно. Денес ситуацијата во врска со довербата во вакцината против COVID е малку поразлична. Улогата на Присли пред јавноста ја превзедоа политичарите, лидерите на земјите како и здравствените авторитети кои почнаа да се вакцинираат јавно. Првите вакцини по земји ги примија жени. Маргарет Кинен од Британија, Анита Киданген од Канада, Сандра Лидзи од САД, Марија Ирене Рамирес од Мексико, Марлин Памбуан од Коста Рика, домакинката Морисет од Франција. До 1 јануари вкупно 9,95 милиони луѓе во светот ја примија првата доза на вакцини за коронавирус. Повеќето луѓе се вакцинирани во Кина, а потоа следат САД, Велика Британија и Израел. Британија е првата земја во светот која ја започна имунизацијата со вакцината за коронавирус Pfizer на BioNTech. Одобрена е и втората на AstraZeneca. Планот за имунизација ги опфати здравствените работници, но и возрастните, како приоритетни категории. Поради зголемената вирулентност на новиот подвид на коронавирусот, Британија се одлучи на промени во стратегијата за вакцинација. Наместо втората доза да се дава 3 недели од првата, ќе ја даваат по 12 недели. Овие промени се направени со цел да се вакцинираат што е можно повеќе луѓе барем со една доза, за да бидат колку толку заштитени. Тимот на Pfizer не се согласува со оваа одлука. Вакцинацијата почна во декември. До сега 1,5 милиони луѓе се вакцинирани. Најголема и најубава новогодишна вест на крајот на минатата година беше дека и оксфордската вакцина ги помина сите лиценци и 100 милиона вакцини се обезбедени во UK, така да вакцинисањето со оксфордската почна на 4 јануари. Планот е дека сме во локдаун барем следните 4-5 недели, што побргу да се вакцинира поголем број на жителство. До сега се 1,5 милиони жители веќе вакцинирани. Канада и САД скоро во исто време ја почнаа имунизацијата. Владата на Канада во стратегијата за имунизација приоритет им дава на медицинските лица и повозрасните, но ги има во вид и контактите на домакинствата на тие со висок ризик од тешка болест и смрт, како потенцијални приоритети. Во САД, на 14. декември, почна најголемата програма за имунизација. Повеќе од 2 милиони американци ја примиле вакцината Pfizer против коронавирусот. Вакцинацијата низ целата ЕУ започна на 27. декември. Главен приоритет на планот за имунизација во Јапонија се повозрасните граѓани со хронични заболувања. На граѓаните ќе им бидат издадени купони, кои ќе го означат нивниот редослед на приоритетната листа. Француската влада го достави до собранието законот познати како зелен вакцина пасош, со кој им се овозможува на вакцинираните пристап до јавен превоз, ресторани, културни институции и други јавни места. Шпанија ќе направи регистар на лица кои ќе одбијат да се вакцинираат против COVID-19 и ќе го сподели со останатите земји членки на ЕУ. Индонезија ја доби првата пратка вакцини од Кина. Обединетите Арабски Емирати и Египет ја одобрија употребата на кинеската вакцина, а и Турција потпиша договор со кинеската фармацевска компанија Sinovac BioNTech за купување 50 милиони дози од вакцината против коронавирусот, која во моментов е во трета фаза на испитување. Русија лани во август ја регистрираше својата вакцина Спутник 5, со која ја вакцинира својата популација. За оваа вакцина интерес покажале Бразил, Египет, Индија, Мексико, Венецуела. Не е исклучена ни Унгарија, која иако е членка на ЕУ, веќе нарачала од оваа вакцина, а јавно порача дека ќе ја нарача и кинеската вакцина.
Израел е лидер по бројот на вакцинирани против коронавирусот според податоците на организацијата Our World in Data, која објавува информации за вакцинација против коронавирусот на дневна основа. И нашите соседи почнаа со вакцинација. Србија почна на 24.12, Бугарија, Словенија и Хрватска на 27, а Грција на 29 декември. Покрај стратегиите за тоа кој се треба да се вакцинира, земите широм светот различно реагираат во поглед на прашањето дали вакцинацијата треба да биде задолжителна или не. Поголем дел од ЕУ државите веќе го презентирале својот став, по кој вакцинирањето треба да биде доброволно. Франција, Шпанија и Италија веќе ја потврдила оваа одлука. Премиерот на Австралија ја разгледува можноста за задолжителна вакцина. Ставот на австралиската јавност по ова прашање беше неодамна сондиран преку истражувањето на јавното мислење што го спроведе Националниот австралиски универзитет на репрезентативен примерок од над 3000 испитаника. При тоа, само 6% од испитаниците рекле дека дефинитивно нема да ја примат вакцината за COVID-19, додека 55% рекле дека дефинитивно ќе ја примат. Првично, австралиската влада потпиша договор со 4 компании кандидати за производство на вакцини. Тоа се AstraZeneca, Novavax, Pfizer BioNTech и четвртата компанија, всушност четвртиот обид, беше обид на Австралија да развие локална вакцина преку Универзитетот на Квинсленд и во соработка со компанијата, австралиската компанија CSL. За жал, тој обид пропадна, откако се покажа дека во време на тестирањето, во фазата на тестирање, сите испитаници кои што учествувале во испитувањето и ја примиле дозата на таа вакцина, покажа лажна позитивност на HIV-сида. Значи, покажале лажни тестови. Со цел да не го компрометира процесот на вакцинација, австралиската влада веднаш го прекина тој проект и го раскина договорот и одлучи да ги зголеми дозите, односно количината на вакцини кои што ќе ги набави од предходно споменатите 3 компании. Австралија и досега спроведуваше активна политика, социјална политика за охрабрување на стапката на вакцинација за другите болести. Па така, на сила во моментот се 2 програми. Едната се нарекува No Jab, No Pay, или со други зборови, оние кои што ќе одбијат да ги вакцинираат своите деца, ја губат секоја можност или се губат правото за социјална помош од било која категорија. Другата програма се нарекува No Jab, No Play, со други зборови, доколку одбиете да го вакцинирате вашето дете, тогаш нема да имате можност да го запишете во градинка или во училиште. Така што верувам дека на таа линија Австралија ќе спроведе слична политика и во врска со вакцината за COVID-19, се со цел да охрабри што помасовна вакцинација. Поверојатно од воведување обврска за вакцинирање е дека во иднина вакцината ќе биде предуслов за учество во општествениот живот. Според официјалните информации, првите 5850 дози вакцини на Pfizer ќе пристигнат во февруари, а потоа ќе следува пратка со поголема количина во март-април. Динамиката за целата 2021 дополнително ќе биде утврдена. Во однос на безбедноста, верувајте дека ниту една вакцина која што се пушта во промет не може да не ги задоволи најригорозно дефинираните критериуми во однос на нивниот квалитет, безбедност и секако ефикасност. Ефикасноста се потврди низ неколку спомена илјадници испитаници кои што ја примија оваа вакцина во текот на клиничките студии и навистина ветувањата се дека имаме многу ефикасни вакцини, некаде над 95-97%, што е навистина за очекување дека ќе дадат резултат. Она што е прашање е колку временски период ќе обезбеди заштита оваа вакцина, но најавите се дека секако ќе биде тоа најмалку еден период од 6 месеци, а секако и до година дена. Се разбира, вакцината е секогаш најидеалното решение за заштита од заразна болест и од инфекција. И навистина сите многу сериозно треба да пристапиме кон вакцинирањето, да се вакцинираме не само од ковид, не само за сезонскиот грип кој доаѓа од една во друга сезона, туку и редовната вакцинација кај децата не смее да престане ниту во еден момент. Преку така наречениот COVAX механизам, македонските власти обезбедиле 833.000 дози вакцини,
Нивната набавка чини околу 8 милиони евра, а тие ќе бидат доволни за имунизација на околу 400 илјади граѓани. Тоа беше всушност и размислувањето кое што се јави првенствено во Велика Британија, дека со цел да се заштити што поголем број на население барем со првата доза, можно е, односно една од предпоставките беше, да се даде одложување на втората доза и наместо таа да се прими на 21-иот ден, да се прими одложено некаде после неколку недели. Но морам да споменам дека ова беше предмет на дискусија во последните недела дена на експертските тела и на Светска здравствена организација и на Гави Алијансата, во која што ваков заклучок не се донесе, односно се уште се дава препорака да се оди со две дози на вакцини, кои што ќе бидат распределени на 0.21, односно 0.28 ден, така да само во тој случај со примање на овие две дози се гарантира обезбедување на ефикасноста на овие вакцини. Здравствените работници треба да бидат првата линија за вакцинација. Оно што нас не охрабрува е дека по спроведената анкета во нашата земја меѓу здравствените работници и од јавно-здравствените и од приватно-здравствените институции, процентот на оние кои што се изјаснија дека сакаат да се вакцинираат за COVID против COVID-19 всушност е некаде повеќе од 70%. Се споменува дека децата поминуваат полесно за разлика од повозрасните. Се иземени на некој начин од стратегиите во поглед на вакцинацијата. Каков е вашиот став? Дали треба да бидат вклучени или треба да бидат иземени? Сигурно дека децата се клучен момент за здравјето воопшто, велиме ние, ако дадеме добро здравје на децата, даваме добро здравје и на возрасните. И знаете вие дека секое дете кога ќе се роди, првата работа што ја правиме добива или класичната БСЖ вакцина и хепатит Б и потоа продолжува, можам да кажам, нашата држава меѓу првите која што го застапи и го применува европскиот календар за имунизација. И при тоа бевме навистина многу горди, така јас влегов во така наречената група ЦЕПАК, која што е дел од европската група нели за вакцинирање, за имунизирање и сигурно дека децата се тие кои што први практично започнуваат со процесот на имунизација. Што станува сега со оваа нова пандемија? Децата се последни ставени во групата на која што евентуално би се размислувало, се уште не се стигнало до тоа да воопште се размислува или стапат во процесот за тоа да влезат нели во тие групи за вакцинирање, бидејќи се знае која група ќе биде прва, втора, трети, така натака, особено под 16 години, која е како стандардна бројка под која нема се уште никакви знаци дека би требало да се вакцинираат. Вие напоменавте, значи, дека имаат многу полесен начин на поминување на оваа болест, што е точно. Тоа беше на самиот почеток на појавувањето на пандемијата и можам да кажам дека еве веќе година дена како се справуваме со истата и поминавме низ многу различни етапи и стигнуваме до оваа етапа до која разговараме еве сега, околу нова година, која можам да ви кажам дека беше скрос на еден начин започната целата приказна, бидејќи имаме една прекрасна приказна за која јас денеска ќе говорам, децата и COVID-19, а од друга страна, последна година дена, приказната со децата веќе не е баш така како што беше на почетокот, што се случува абсолютно и со целокупната клиничка слика и кај возрастните. Имено тие почнуваат со една лесна симптоматска слика, која што е, да кажеме, не толку страшна, дури поминуваат некои само со благи симптоми на температура, евентуално кашлица, што може да биде ставено во категоријата на обичен грип. Многу ретко болки по мускули. Или често пати знаа да манифестират гастроинтестинални тегоби, тука некако завршуваше приказната. Но во последно време се повеќе гледаме сосема различни клинички слики кои баш се манифестират кај децата. Ако се сеќавате, јас бев едно од тие како претставувал на Сдруженијето на педиатри, некаде во месец април, бидејќи сум ставена во таа група на интернационалните педиатриски асоциации, каде споделувам искуство целиот свет. И добивме информација за така наречениот Кавасаки-like синдром, кој што се јави кај децата прв. И за кој што се сеќавате го говоревме и стана многу интересен. Што е тоа Кавасаки-like? Значи, Кавасаки е еден вид на промени кои што се јавуваат во кожата и кои го предизвикуваат одредени вируси. И кој професор педиатар од Јапонија, кој оваа година почина, на 95 годишна возраст, кој се вика Кавасаки, го опиша во литературата кај деца на таа возраст од 2 до 9 години.
Дали процесот на вакцинација ќе придонесе еве тие симптоми да се намалат или да се спречи ширењето, да бидат толку нагласени? Дали самата вакцина ќе придонесе особено ранливите групи на дечиња да се спасат на некој начин од заразата на ковид? Видите, ние сега правиме список на тие кои што ќе треба да влезат евентуално во таа така наречена ризична и првична група која ќе биде. Знаеме дека тоа сигурно ќе бидат ранливата категорија која е постара, постара по возрастната група, пода сигурно се тука здравствените работници, се размислува и за хроничните болни во кои што ќе влезат сигурно одредена категорија на деца, меѓутоа строго по строги критериуми и протоколи. Кај децата не се направени испитување, ниту пак експериментални истражувања како новите вакцини ќе влијат врз децата. Така да јас сум малку сепак во една фаза да сите ние, да речам вака, сме колегите кои што разговараме на овие теми, имаме континуирано вебинари и ги слушам, нешто не сме многу расположени околу тоа децата да бидат во таа категорија веднаш ставени. Ќе веројатно оди тоа се уште во фаза на доиспитување колку децата и како тие ќе реагира. Здравствените работници во сите стратегии за вакцинација се на првите линии во поглед на процесот на вакцинирање. Како е кај нас? Еве, како е кај вас расположението на клиника? Дали сите ваши колеги, целокупниот здравствен персонал на детска клиника ќе се вакцинира? Видите вака, до сега добивме веќе формулари, значи ние веќе се припремаме за процесот за вакцинирање. Како што веќе вие слушнате, деновиве почна активно да оди тој процес во Соединетите Американски држави, во Велика Британија, и мислам дека треба да го размислуваме сериозно тоа. И убаво е вакви емисии на кои што ќе можеме да објасниме на народот, бидејќи знаете како интернетот, на кој сега дополнително повеќе посветуваме внимание, е дополнително дава секакви информации. Добро е да е вака, ние кои што имаме малку, да направиме еден баланс помеѓу реалните информации кои се ставени на интернет и една вистинска информација која што е реална и која што ќе значи, да кажеме, ерадицирање или барем создавање на еден така наречен колективен имунитет или процент на заболени кои ќе бидат со многу помала можност да заразуваат други, односно тие кои што ќе се разболат да не можат толку да го заразуваат останатиот дел од населението, бидејќи ќе има веќе создаден имунитет. Значи се врти околу персонализираната медицина, околу собствениот имунитет што го имаме, околу подигањето на имунолошката моќ на организмот да се справи со оваа болест. И мислам дека како детска клиника стоиме на ставот да целиот стручен колегиум ќе биде за вакцинирање. Но во однос на децата сега разговаравме, баш дебатиравме на таа тема, пак ќе кажам, ќе бидат сигурно дечиња кои што ќе бидат малку во по возрастна група, тоа значи до 16 години, тие кои на вистина имаат сериозни компликации од претходно нарушен имунолошки, имуносупримирани или да кажеме некои други хронични уште одраѓање болести, евентуално да видиме што ќе стане со дечињата кои што имаат ран диабет, бидејќи знаеме дека диабетичарите во повозрастната група се исто доста ризични и толку многу ризични, и има зошто е тоа така. Практично медицината и го објаснува тој феномен, особено кај нив. Ке треба и на нив евентуално да размислиме, меѓутоа сето тоа ќе оди во склоп со регулативите кои што ќе бидат, кои што доаѓаат од Европската унија и од европското тело за телото кое што ги кажува и укажува како ќе оди сето тоа на ниво на Европа, бидејќи Соединените Американски држави FDA веќе од минатата недела се изјасна дека се за. Но пак за децата остана групата под 16 години под знак прашалник. Значи тоа се уште ќе биде некако во период кој ќе покаже првични резултати, предпоставувам, бидејќи нема да оди само едно вакцинирање, ќе мора да оди после 21 во две дози, тоа е така наречена бустер доза која што ќе биде кај тие каде што немаме никаков титар на антитела и сепак ќе мора да постои едно подготвување предходно за да може да следи вакцинирањето. Ја секогаш го кажувам тоа. Значи вакцината не е само добар ден дојдов и се вакцинирав. Не, мора да се знае претходната лична карта на пациентот. Доктор Софијанова, со оглед на тоа дека сите истражувања укажуваат дека тлото на Западен Балкан е плодно за на ширење на антиваксерските ставови и воедно теориите на заговор, кои што исто така имаат афект, односно влијаат во поглед на донесувањето на одлуката за вакцинација. Македонија е во групата на земји кај што навистина населението повеќе сака да се изјасни против отколку за вакцинирање. Како еве ќе се обидете како
стручно лице, како лекар, како човек кој што ја работи својата работа, да ги убедите тие луѓе дека вакцината е добробит за спасување, односно за враќање на животот во нормала? Еве, на овој начин, вие почнавте со тоа. Мислам дека најдобриот начин да може да допре гласот од стручниот тим е преку медиумите, односно преку луѓе кои имаат добра волја да го донесат добриот глас, вистинскиот и медицински издржаниот глас, а не само спекулациите кои што тоа го прават многу лесно, секакви теории на заговор апсолутно не се прифатливи, бидејќи ние сме спремни на дури некојаш шалата е добро дојдена, меѓутоа кога веќе разговараме сериозно, ќе разговараме сериозно. Значи присуствував неколку пати на многу од тие такви, еве како што напоменавте и ви кажав дека сум дел од тие европски здруженија во кои што навистина Балканот важи за така како борбеност, нели ние сме борбени во се, а и вклучувајќи го еве и овој антиваксерски став, меѓутоа тоа се однесуваше повеќе за ДТПР, полио и така натака, тој календар за имунизација, во кој особено вакцината за ММР влезе во групата на тие вакцини кои се навистина дел од можноста да процентот на зголемен процент на деца со аутизам е последица на сето тоа, што со тек на време се докажа дека не е така. И се докажа дека, знаете како, понекогаш е многу тешко кога се има две спротиставени страни, од кој едната, која па и има такво дете, е убедено и тешко се убедуваат тие пациенти дека може би тоа не е последица на вакцината. Едноставно мора да се најде некогаш кривецот. Вакцината е едно од најголемите достигнувања во медицината и тоа е факт кој што не може да се побие. И особено за овие болести кои што, знаете како, кога ги гледаме наназад 200 години, што се случувало со пациентите кои имаат дифтерија или тетанус или пертусис, морам да успат кажам дека децата кои што се вакцинирани, односно пациентите или повозрастните кои што се вакцинирани од ДТПР, имаат кросмеч, односно се позаштитени, имаат подобар имунолошки одговор во однос на тие кои односно ако го имаат, ја имаат примерно вакцината, тие возрастни подобро реагираат на COVID-19 ако се разболат. Значи дека да детските кажете, вакцини имаат многу подобар внатре, тие клетките кои што практично ја меморираат и се мемори селс кои што практично го меморираат тој имунолошки одговор што го дава организмот, се многу поефектни во одговорот кога ќе се разболат како возрастни. Односно, веќе се тие возрастни, предпоставуваме дека се вакцинираат кога биле деца. Затоа што сега рековме, нели, ова е сепак нова пандемиска ситуација. Значи, ДТПР-от, кој е меѓу првите вакцини кои се дава ке децата, дава, еве, сега одлични резултати во однос на возрастната група. И тие се дури позаштитени, дури се предпоставуваше дека и БСЖ, која се дава како прва вакцина, кога ќе се роди бебенцето, исто така во себе содржи клетки кои можат добро и подобро да се справат во имунолошкиот одговор со овој вирус COVID-19. И да го знаат дека тоа е докажано медицински. Значи, еве еден факт дека сепак вакцините имаат и свој бенефит, дури кога ќе се појави еден ваков пандемиски случај, но што се случува со тие болести кои што постоја порано пред 200 години? Ние не ги гледавме ние тие болести. Сега не ги гледаме бидејќи се вакцинираат децата. И се веќе ерадицирани поради тој колективен имунитет, што се создави за кој исто така е многу важен. И во случајот со COVID-19 и со она што ќе го постигнеме практично со вакцини. Така е, да. Што се случува? Значи, вакцините како такви, односно тој колективен имунитет што ќе се создаде со вакцинацијата, ќе овозможи да нормално падне процентот на евентуално тие кои што заболуваат и каде што, за жал, сме сведоци и секојдневно гледаме колку имаме смртни случаи. Не гледавме предходно, немавме представа што значи да се разболите реално од дифтерија, тетанус, пертусис, па и од морбили, па не фати епидемијата со морбили поради тоа антиваксерско движење пред неколку години и видовме што значи морбили кај возрасен. И видовме дека дури дел од нив на вистина има компликации со пневмонија. Е кога ќе го видите, кога ќе го почувствувате тоа и кога еве пред очи ќе ви дојдат некои работи, како што сега пред очи гледаме дека сабајле малтене почнува температурата, можете до вечер да го изгубите пациентот. И кога гледате дека веќе многу фамилии континуирано отварајќи ги социјалните мрежи гледаме дека гумиме по некој драг човек, мислам дека веќе ни станува јасно дека мораме да го најдеме решението, а решението се само вакцините.
Паралелно со здравствената криза предизвикана од COVID-19, се ширеа и лажните наративи, односно дезинформациите поврзани со COVID-19. Кои се тие и како истите влијаја во поглед на прифаќањето на сите информации кои што се однесуваат на COVID-19, ви откриваме во истражувањето посветено на лажните наративи денес во приказна. Здравствената криза предизвикана од пандемијата создаде многу можности за ширење дезинформации на глобално ниво. Се појавија низа теории поврзани со коронавирусот кои брзо се ширеа. И покрај официјалните извештаи на СЗО, статистичките податоци кои науката ги потврди, процентите, зборовите на лекарите и експертите, се чини дека дезинформациите за коронавирусот полесно се прифаќаат. Западен Балкан силно е погоден од теориите на заговор. Генерално, теориите на заговор придонесоа за недоверба во јавните политики и институциите во насока на справувањето со пандемијата. Дезинформативните наративи поврзани со COVID во периодот од мај до ноември лани го насочиле својот фокус кон ваксините. Предходно, главно се бараа виновници кои го пуштиле вирусот. Истражувањето на агенцијата Галуп покажува дека во некои земји од Западен Балкан, граѓаните генерално веруваа дека ризикот од вирусот корона е претеран. Во некои случаи маргината е многу голема, над 70% од испитаниците. За разлика од нашиот регион, французите, данците, австрициите и останатите имаат сосема спротивен став. Над 70% од нив не гледаат преувеличување на опасноста. Забележливоста на теориите на заговор е голема на глобално ниво, сепак бројките на Западен Балкан се многу високи. Од 6 најраширени теории на глобално ниво, 3 добиле поддршка кај половината од населението. Тоа се: кинеската влада го направила вирусот во лабораторији, фармацевската индустрија е виновна за ширење на вирусот и теоријата дека вирусот излегол од лабораторија во Вухан. Знаете што, од почетокот сите ја чекавме таа вакцинација. Сега некако руска ваква таква малку недоверба. Народот исплашен, јас сум исто исплашена. Може би да. Чисто ради семејството, ради себе. И сепак би препорачала да се вакцинирам. Зошто не би се вакцинирала? Затоа што мислам дека доколку држиш дистанца и си водиш доволно сметка, нека помали се шансите да заболиш. И второ, вирусот мутира. Не знам колко е вакцината сигурна, дека баш ке не спрече од сите мутации на ковидот. Јас би се вакцинирала, да. Прво, па до сега неам примено вакцина против сезонски грип, али за ова би се вакцинирала. Да. Сакам да примам вакцина. Па уште не ми е проверена, некако ние и последни, гледаш, ги примаме тие вакцини, усори не знам и дали се стигнати, веќе е кај нас во нашава држава. Така да има шанси уште да се размислува, да се види дали ќе бидат корисни или не. Во секој случај ќе бидат корисни, ама индивидуално дали ќе се убедиме или нема да се убедиме да ги примеме. Би предложил да се вакцинираат на тие што им е најпотребно во моментов, бидејќи сепак короната е опасна за постарите. Ние младите можеме и да преживееме, но за повозрасните лица е поопасно. Истражувачите од Универзитетот Карнеги во САД, кои проучуваат како се шира дезинформациите преку социјалните мрежи, откриле дека има повеќе од 100 лажни наративи што се однесуваат на коронавирусот. Чипирање, 5G, Бил Гейтс, вакцината не е сигурна, децата се имуни на коронавирусот. Ова се само дел од наративите со кои е преплавен дигиталниот простор за оваа тема. Нивото на подготвеност на граѓаните од Западен Балкан да ја примат вакцината во октомври лани е многу пониско од нивото на подготвеност во останатите европски земји. Во регионот, дури 53,4% од испитаниците во земјите одговориле дека сигурно или најверојатно нема да се вакцинираат, додека 39,2% ќе се или веројатно ќе се вакцинираат. Ова го покажуваат податоците на истражувањето на Советодавната група за јавна политика на Балканот и Европа. ЕУ очекува од платформите на социјалните медиуми да направат повеќе против штетните здравствени измами и конспиративни теории поврзани со COVID, кои доаѓаат од Кина и Русија. Нивниот извештај ги посочува овие две земји за ширење дезинформации за пандемијата. На барање на Европската комисија, социјалните мрежи започнаа со активности за спречување дезинформации.
Инстаграм почна да ги блокира хештаговите кои се употребуваат за ширење на потврдено неточни информации поврзани со вакцините. Твитер објави дека ќе побара од корисниците да ги отстранат твитовите во кои се наведуваат лажни тврдења за вакцинација против коронавирусот. Покрај тоа, на корисниците на Твитер ќе им биде забрането да пишуваат дека пандемијата не е вистинска или не е сериозна, како и дека вакцинирањето е непотребно. Во правилата на YouTube стои дека ќе бидат отстранети сите неподкрепени тврдења во врска со вакцинирањето против коронавирусот, кои противречат на консенсусот на експерти од локалните здравствени власти или на СЗО. Facebook почна со отстранување на лажни содржини за вакцините против COVID-19 од платформите. Според нивните податоци, околу 12 милиони објави кои содржале дезинформации поврзани со пандемијата биле отстранети од март до октомври лани. Во нашата земја проверувачот на факти Вистиномер ги проверува лажните наративи кои се шират преку оваа социјална мрежа. Дезинформациите за пандемијата се штетни и го загрозуваат јавното здравје. Токму затоа, не само што треба да се прифаќаат со резерва, неопходно е да се спречи нивното ширење. Секој од нас може да влијае во тоа. Еве неколку препораки од нас. Одбегнувајте сензационалистички наслови. Проверувајте ги информациите од најмалку два извора. Информирајте се од кредибилни извори. Не прифаќајте сомнителни пораки. Пријавете страници кои шират лажни наративи. Вашето здравје заслужува комплетна одговорност. Мојата приказна во време на пандемијата не е поразлична од вашите приказни. Со тоа што во изминативе 4 години живеам во една од соседните земји, па јас таму се најдов. Сите одеднаш бевме затекнати и веќе не одиме на работа, децата не одат на училиште, малечките не можат да одат во градинка, не можеме да ги сретнеме повозрасните членови од фамилијата и така натаму. Но една работа е сигурна, тоа дека пандемијата ни даде време да поминеме малку повеќе време со самите себе и со нашето семејство. Во нашиот случај ни даде повеќе време да се дружиме повеќе, киркичките да поминуваат повеќе време заедно, да можат да учат една од друга малку повеќе работи. Истовремено, секојдневно гледавме вести. Информации добивавме за тоа до кога ќе трае пандемијата, што може да ја намали, да ги намали бројот на заболени, што може да ја сузбие на еден начин пандемијата. Баравме виновник, сите ние баравме виновник за тоа како може да се исхендла цела оваа работа или како може да се помогне. Нормално, министрите, Министерството за здравство, Министерот за здравство беа првите виновници и се уште се во првите борбени редови. А најмногу, во целата оваа ситуација, за кој што сум многу благодарна и го осетјам тоа како човек, што докторите се уште ја играат главната улога во првите борбени редови. Докторите, сите медицински лица се хероите на ова денешно време. И секојдневно следевме информации за тоа кога ќе дојде таа вакцина. Дали таа вакцина ќе смени нешто? Дали новото нормално ќе изгледа малку поинако од тоа што претходно го имавме? Од моје искуство мислам дека новото нормално ќе биде различно. Ќе мора сите да се навикнеме на тоа дека ова нема да биде скок кој што ќе не врати назад. Туку ќе биде скок во иднината на која што сите ќе мора да се навикнеме. Во мојата околина сите веруваме во современата медицина и конечно ја дочекавме таа фамозна вакцина против COVID-19. Се разбира дека ќе се вакцинираме заради тоа што сакаме да си ги видиме семејствата и фамилиите и затоа што сите сакаме да се вратиме во училиште, да се вратиме на работа и нашите деца да растат во малку поинака средина. Поголем дел од здравствената работна сила во светот се жени. Како доктори, медицински сестри и други здравствени работници, тие се во првите борбени редови. Податоците на СЗА од 104 анализирани земји откриваат дека поголем дел од работната сила во здравствениот сектор се жени, дури 70%. Жените во овој сектор заработуваат 11% помалку од мажите. Значителен дел од овие жени се волонтери, кои освен за професионалниот избор, се грижат и за своите семејства. Бројката на луѓе кои го ризикуваат својот живот, спасувајќи ги туѓите животи, е голема.
Од овие причини, во ова издание на приказна, каде правиме приказ на надеж, наша инспирација е медицинската сестра Валентина Даркова. 33 години, поради храброста, пожртвуваноста и љубовта кон својот народ, успешно мотивира и ја враќа надежта за подобро утре со секој изминат ден, посебно сега, боројќи се со овој вирус. Бев една меѓу првите медицински сестри која кога се појави болеста, бев доброволец на инфективната клиника во Битола, затоа што јас сепак сум сестра која работи на неурохирушкото одделение во Битола, ама по вокација сум сестра со високо образование која работела во повеќе одделенија, меѓу кои интензивна нега, и мислев дека осеќав потреба дека на нашиот народ сега треба помош и треба со едуцирани сестри да се справиме со пандемијата која не снајде. Самохран родител, но и керка на 78 годишна мајка, а токму тие, синот и мајката, се низината најголема поддршка сите овие месеци, додека Валентина е во Скопје. Јас сум самохрана мајка на дете кое не е дете, не веќе е возрасен 33 годишен, и кој во ниједен момент кога јас кажав дека ќе дојдам на инфективната клиника во Скопје, ми кажа: оди мама, помогни, ова е сепак наш народ. Тоа беа неговите зборови, и секогаш имам поддршка, и кога ќе кажам, мислам дека не доаѓам оваа недела, значи во никак немам никакви во комуникацијата и во потребите проблем со тоа што тој знае со каква работа работам јас тука и дека сум сепак потребна на болните луѓе. Болниот во здравствениот работник ја гледа светлата точка. Тој е негов спасител, посебно сестрата која секојдневно се грижи за него. Кога знаете дека сте го дали максимумот за тие брати кога ќе влезете натре и работите со совест и грижа и љубов, тогаш секоја ќе дојдете дома и покрај тоа што е толку тешко, некако осеќате морално, чувствата ви се, на некој начин сте стрекни кога некој ја напушта клиниката. Пандемијата ни одзема многу роднини, пријатели, познаници, но здравствените работници мора да се силни, посебно кога знаете дека сте го дали максимумот за да помогнете на секој човек во ваква болест. Ние сме сепак здравствени работници кои работиме со срце и со љубов, како што кажам. Но кога дојдов тука и видов дека тука доктори кои работат по 24 часа не вадат клумпи, секогаш се присутни помеѓу нас да ни помогнат, помеѓу болните, промената се гледа во тоа што ние сфативме и знаеме колку треба да работиме. Медицинска сестра се раѓа, не се станува, техниките се учат, и кога од почетокот, од мали години се гледате во нешто дека вие треба да помогнете на некој, во моето семејство секогаш ме учеле дека со сиромавиот и болниот човек не се игра мајтап, што би рекле по наши битолски, него помогни онолку колку што можеш и пружи една рака. Така да јас сепак сум здравствен работник со срце. Оваа приказна ја завршуваме со порака. Како и во секоја војна, и оваа ќе помине. Дека вирусот на некој начин ќе ослабе и ќе замине. Болеста ќе остави трага во многу семејства кои ги изгубија најмилите, но сепак хуманоста, пожртвуваноста и подадената рака на овие луѓе вечно ќе ги паметиме. Ви благодариме. Славјанка Влахчева е прва образувана медицинска сестра во Македонија. Била позната како македонското девојче во бело. Влахчева е родена во Штип во 1900 година. Го завршила училиштето за медицински сестри на Друштвото на Црвениот крст во Белград во 1924 година. Откако се вратила во родниот град, активно се вклучила во борбата против маларијата. Подоцна почнала да работи на антитуберкулозниот диспанзер во Скопје. Влахчева има особена заслуга за воведувањето на патронажната служба и спроведувањето на БСЖ вакцинацијата. Панче Карајозов бил македонски хирург и професор, еден од најстакнатите стручњаци од областта на хирургијата. Тој се смета за основоположник на хирургијата во Македонија. Потекнува од Штип, како еден од најдобрите ученици на Штипската гимназија го продолжил своето образование на познатите универзитети во Грац и Виена. Во 1935 година како млад лекар ја основал службата за трансфузиологија и пренесувајќи ги искуствата од неговата едукација од Грац и Белград, ја вовел методата на директна трансфузија од универзален дарител заедно со доктор Јован Пановски. Панче, неговата супруга и првата медицинска сестра Славјанка Влахчева, по војната во периодот 45-46 година,
биле организатори на првото училиште за медицински сестри и техничари во Скопје, во кое своето формално образование во повоениот период го добиле многу генерации медицински сестри и техничари. Толку од нас во ова издание на приказот на надежта, односно на процесот на вакцинацијата. Се надевам дека споделивме доволно знаења кои ќе ви помогнат да препознавате и дезинформации и информации клучни за грижа на вашето здравје. Се гледаме во следната недела.